Дијабетот и кардиоваскуларните заболувања. Вака беше насловено едукативното предавање кое во организација на Специјалната болница за хируршки болести Филип Втори во рамки на карванот за подобро здравје се одржа во просториите на Црвениот крст. Тетовци можеа да слушнат информации и совети од доктори по интерна медицина, ортопедија, психологија. Караванот е за подобро здравје, соработка помеѓу Специјалната болница Филип Втори и Црвениот крст на Република Македонија. Започна уште во март месец, кога посетивме два града, Струга и Охрид. Сега е како втора фаза на оваа активност, и тука сме во Тетово, утре сме во Гостивар. Дел од стручниот тим на болницата, предавачи, доктори, специјалисти по интерна медицина, ортопеди, уролози, психолози, држат овој пат едукативни предавања на темата дијабет и кардиоваскуларни заболувања. Идејата е да се потенцира како дијабетот влијае како ризик фактор врз кардиоваскуларниот систем. На тој начин граѓаните ќе можат повеќе да се запознаат и со оваа тема и со службите, односно со сѐ она што во моментов актуелно се работи во Филип Втори. За голем дел од населението ова се како настани на годината. Луѓето многу малку знаат за проблематиката и уште помалку знаат што актуелно се работи во Филип Втори. На тој начин некако се приближуваме и едукативно до нив, но и промотивно, за да сѐ она на кое што имаат прашање или проблем кој што не е истретиран кај нив локално, некако дојдат побрзо, поблиску во контакт со нашите лекари и услуги. Заинтересираноста е голема и после предавањата обично имаме како консултативни разговори, па и тие се во функција на луѓето. Вакво едукативно предавање за дијабетот и кардиоваскуларните заболувања утре ќе се одржи во Гостивар.